иако во законот за Српски совет стои дека практично одговорноста треба да се разгледува во самиот совет, Собранието на Републиката е еден од соконституентите на Советот, бидејќи бира три членови на Советот и потврдува уште 20 членови на предложенен председател на Републиката. Истовремено, годишниот извештај Советот го дава до Собранието и по таа основа во целата оваа ситуација Собранието има и должност да разгледа што тоа се случува во Советот и особено од своите, може да ги повика сите членови на Советот, особено оние што тие ги има избрано, да ги објаснат своите постапки, да побара по кои правни процедури се изврши смената на председателката на Судскиот Совет и истовремено да објаснат зошто се противат за дел од точките на дневен ред кои што таа ги предложуваше. И по основ на тоа може да побара политички преку резолуција оставки од сите членови на Советот. Меѓутоа исто така може да ја разгледа можноста и за интерпелација што е ставена во деловникот на Собранието за испита дали таа би можела да се примени на Судскиот Совет.